Ролат со три фила. Мак, ореви и џем од јагоди. Трилогија од вкусови. Во млако млеко додадете го квасецот и шеќерот, па измешајте. Во длабок сад направете дупка во брашното, додадете прстов сол, шеќер, јајце, млекото со квасецот и маслото. Измешајте сѐ заедно, па потоа замесете го тестото, да биде меко и мазно. Формирајте топка од него и ставете го во истиот сад, 1 час да стаса, покриено со памучна крпа. Додека стасува тестото, ќе ги подготвиме филовите. Откако ќе зоврие млекото, шеќерот и лажица рум, го додаваме мелениот мак. Мешаме сѐ заедно, го тргаме од огнот, додаваме рендана кора од лимон и го оставаме да се лади. Во друг сад го ставаме млекото, шеќерот, лажица ванила и го оставаме да зоврие, го тргаме на страна од огнот и ги додаваме мелените ореви. Мешаме сѐ заедно и оставаме да се олади. Матиме две белки како снег. Половина од белките додаваме во оладениот фил од ореви. Другата половина од белки ја додаваме во оладениот фил од мак. После 1 час тестото се удвоило. Го вадиме од садот, го роловаме и го сечеме на шест еднакви дела. Од секое парче формираме топче и ги покриваме со памучна крпа да не фаќаат кора. Од секое топче тесто расукуваме кора отприлика 20 на 30 сантиметри. Расукуваме три теста и секое тесто го мачкаме со различен фил. Со мак, со ореви и со џем. Тестата филувани ги редиме едно врз друго, а потоа правиме ролат. Ролатот го ставаме во модла за печење и го премачкуваме со жолтки. Се печат во загреана рерна на 170 степени 40 минути. Откако ќе се оладат ролатите, се посипуваат со шеќер во прав. На здравје сладење!